Добро дојдовте во светот на зубоз. Новите морски зубоци од светот Сигонија волшебно се отворат на своите живеалишта. Секој зубоз има своја различна кукичка. Тие сакаат да се тркалаат, да се играат и да се галат. Тие трепкаат и намигнуваат, дури и мафтаат со своите перки. А кога се уморни, се затвораат и заспиваат во својата кукичка. Постојат стотици различни зубоци и секој се купува одделно, заедно со својата кукичка. Само за вас од Teacolors.